Големиот број вакцинирани граѓани заедно со оние кои го прележале коронавирусот се на пат да создадат колективен имунитет на југот од државата, смета гевгелискиот епидемиолог доктор Сашо Олумчев. Тој потенцира дека тоа што Гевгелија е на врвот по возрасни вакцинирани граѓани е голем придонес за борбата со ковид-19. Меѓутоа, до сега барем немаме таков удар во здравствениот систем со оглед на тоа што симптоматологијата е малку поразлична од тоа. Симптоматологијата на алфа сојот и што е за мене многу важно, последната недела, значи евиденцијата што ја водиме и клинички тоа што го гледаме, вакцинираните кои ни беа или прележаните, кои се реинфицирани, покажуваат многу поблага симптоматологија, што за мене е, нели, вест која радува. Значи, исход кој е многу добар. Така да, тоа е еден индикатор дека сепак колективниот имунитет во Гевгелија и Гевгелиско веќе почнува да се ствара. Бројот на заразени е во пораст и во Гевгелија, но засега нема никаков притисок врз болниците, вели Олумчев. Така да, гледаме сега на дневна основа, туку речи од ден на ден, секогаш бројот на позитивни се зголемува за 20%, така да, отприлика за една недела би требало да имаме двојни бројки, ако биле 1000, ќе имаме 2000, што кореспондира со самата инфективност на вирусот и со самото поведение на граѓаните. Меѓутоа, во секој случај, гледаме дека вакцинацијата оди одлично, зборуваме за делот кој е во моја надлежност, нели, регионот на Гевгелија и околните општини, мислам дека сме по број на вакцинирани прва општина. Брзиот пораст на заболени во државата, според епидемиолозите, е резултат не само на упуштеноста на граѓаните во летниот период, туку и на ширењето на Делта сојот, кој е за 60 до 70% поинфективен од претходната варијанта.